Неизвесно е кога младите кои планираат да стапат во брак ќе можат да ги реализираат намерите за официјализирање на заедничкиот живот. Откако Светската здравствена организација прогласи пандемија, а соодветно на тоа во нашата држава беше прогласена и вонредна состојба, голем број идни брачни парови се соочија со дилемата кога ќе ја одржат својата свадбена прослава. Владата забрани јавни масовни собири, па тука спаѓаат и приватните собири за одбележување на семејна радост или тага. Рестораните кои функционираат само за свадбени прослави не работат, а отворени се само кафеаните и рестораните кои доставуваат храна до дома. Поради забраната во затворен простор на едно место да се собираат повеќе од пет лица, практично невозможно е да се реализира и чинот на регистрација на младенците, велат од подрачната единица на Управата за водење на матичните книги во Кочани. Поради тоа, во изминатиот период не е евидентирана ниту една венчавка. Таквата процедура ќе може да се реализира дури по добивањето соодветни насоки, откако ќе биде променета и состојбата за заштита од COVID-19. Инаку, во изминатите години, Кочанската матична евиденција бележи дека просечниот број на склучени бракови на годишно ниво изнесува околу 200, од кои две третини се стапувања во брак по прв пат. Се проценува дека поради состојбата со коронавирусот, можно е регистрацијата на нови бракови да се одложи најрано до јуни, поради што останува отворено прашањето во колкав процент ќе се исполни просекот во периодот што ќе преостане до крајот на тековната година.